Шпанската публика со овации го награди настапот на Македонската филхармонија во рамките на двата концерта кои се одржа во престижната сала Моцарт во Сарагоса и во Конгресната палата во Хуеска. Со оркестарот на Македонската филхармонија настапи истакнатиот македонски виолинист Ѓорѓи Димчевски, кој живе и работи во Мадрид и во Валенсија. Од огромна важност за нашата институција, се разбира и за културата, е конечно представување репрезентативно на државата со еден полн симфониски оркестар, со целата филхармонија, како што заслужуваме. Сметам, со бисот ја представивме и македонската музика со танцот Пајдушка на Сони Петровски, и сметам дека достојно ја представивме државата. Соработката со шпанскиот диригент, маестро Рикардо Касеро, совршената акустика и изборот на дела беа навистина предизвик за музичарите. Вели Илиевски. Се разбира, мораше да има елементи на шпанската музика. Тука беше шпанската симфонија Лало, Едуард Лало, која што изведе нашиот феноменален виолинист Ѓорѓи Димчевски. Исто така преовлада да биде на некој начин испоена руската музика, односно познатата патетична симфонија на Чајковски, симфонија број 6. Во серијата интернационални концерти во Сарагоса, сезонава свое место имаат тројца македонски представници. Македонската филхармонија, виолинистот Ѓорѓи Димчевски и во февруари во 2019 година пианистот Симон Трпчевски. Да. Или треба да го кажам и во аудиториумот? Да, треба или тоа не е тоа.